Зашто не таков? Таинствен, повлечен во себе, скромен дечко, нели, не сака да ги обвинува другите кога не се држат до договореното. Битно, тој си се држи до договореното. Мудро ќути и си собира години робија. Мала, мала, мала група педери. Не помага ни тоа што побарувачката за Виагра, Динамико, Ревагра, Афричка слива, турски маџун, Максимед е десеткратно зголемена и понекогаш не можеш да најдеш ништо во аптеките за дигање на Македонецот. А ти себе, ти се плачеш, што би рекол колегата Јовица Михајловски. Мала, мала, мала група педери. Па таа самата му отишла на кафе. Прво на кафе, а после на мафе. Е, ко стигнале до мафето, Цвета му зела невиност на Османбек, ама не обратно. Оти Османбек бил срамежлив дечко, малку геј-френдли. Ама грабање и силеџиство од негова страна немало. Цвета него го грабнала. Мала, мала, мала група педери. Не сум фрлил ниту едно балонче со боја, нели, по државните институции. Само додуше се појавив на еден митинг за хонорарците, кај што храбро извикав: „Царот е гол!“ И ден денес велам дека царот е уште гол. Соголен. Лежи на балдахини некаде во некој хотел во Будимпешта. А везирот му е у притвор без кауција. За жал, царот отиде, но сега имаме император, како оној од „Војна над звездите“, Зоќе Олмајти. Мала, мала, мала група педери. Ај, следниот пат ќе се договорат, нели, кога ќе им задзвони телефонот од горе. Мала, мала, мала група педери. И така Љубави наш се отсели и живееше среќно до крајот на својот живот, иако беше бивши претседател, но беше среќен зашто чуваше стока. Мала, мала, мала група педери. И сите ќе сакаа да не напупат кој ќе паднеме од власт, ќе сакаа да ни го бапнат со сласт, да ни ги земат парите и швалерките, да ни ги конфискуваат зградите, да ни ги соблечат тренерките, пантолоните, гаќите, да ни се иживуваат силно, ко шо се иживувавме ние. Сите ќе сакаа, да, но кога ќе паднеме од власт, ќе биде грз преку глава. Ќе викаме: „Кале, не не давај“, а на Кале Стојко не му чуе. Земаат ново дете маме да ни расплаче, да не тепа. Мала, мала, мала група педери. Овде Бога да ми. Мала, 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 мала ни да. Собата е мала, ама куќа голема. Идеме у Валандово и да се сместиме у сите еден хотел што го има у Валандово. И пуштам осмех како секој просечен македонски пациент. А знаš каква коса, ovako tu najuriš i tu jedan buket lokni ovako. Ние жените секогаш умираме машки. Ама секогаш. Е, одговори, што тајна вечер ќе, сите ќе се испотагираат таму. Не се блиски роднини, може да си се одвиват процесот. Сака да вие договорите, ако не може, ја ќе одговор, ако не, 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 се добро. Тоа колку може biti na vrijeme da pričaš slovenski, to je već druga stvar, ali, ovaj. Proživljavate takve situacije, vraćate se negdje oko 3, 4 sata u noći doma, mrtvi pijani. Dolazite ispred stana, prvo niste 100% sigurni da li je točno to vaš stan. Се будиш едно сабајле и гледаш, се појавило едно огромно М на глата.